Дали Калето го осуди палењето на знамето? А зашто да го осуди Кале? Мислам, а руската амбасада го осуди палењето на знамето? Францускиот амбасадор го осуди палењето на македонското знаме? Ти имаш држава во која што органите на прогонот на државата кои што треба да го штитат тоа знаме, не го штитат тоа знаме и очекуваш дека некоја амбасада ќе го штити наместо ти. Зошто таа амбасада да го штити? Било кое, не беше нивното запалено. Зошто било која амбасада, руска, америчка, кинеска, француска, не е битно, да го штити и да го осудува чинот на палење на македонското државно знаме, кога ти пред полицајци, пред органи на државата, тоа знаме се пали и полицајците не реагираат. Значи, државата не си го бранела сопственото државно знаме, требало бил некоја амбасада да го осуди. Зошто да го осуди било која амбасада кога гледа дека ти толерираш? Не, ама Зошто, на пример, у Лондон, кога се пали британското знаме, кога се пали, американците го осудуваат палењето на британското знаме? Американската амбасада го осуди палењето на албанското знаме? Не. И видовте ли вие реакција на претседателот на државата, бе? Мене ми напиша од кабинетот дека имаме соопштение пуштено.